Циња, мој мили. Хумана акција за децата од семејствата на загинатите во трагедијата во клубот Пулс реализираа поединци и правни субјекти од другите градови. Со лични донации обезбедија новогодишни пакетчиња и подароци, што во Кочани им ги донесе веселиот Дедо Мраз од Велес. Низ игра и забава, со бајки и досетки, се создаде ведра атмосфера во мултикултурниот центар, каде стариот бел дедо од далечните краеви за секој од дечињата имаше по некој убав збор. На крај низ песни им ги подели пакетчињата и подароците со желби за весели мигови и среќно детство. Здраво, здраво, дечиња мои мили, да сте ми здрави и живи, големи и мали, црни и бели, машки и женски од целиот свет. Денеска јас, веселиот Дедо Мраз, тука сум само за вас. Дојдов да ве гушнам, да ве слушнам и да ве прашам како сте. Денеска сме тука да се радуваме сите, да играме, да пееме, да се смееме и да се веселиме. Собравме пакетчиња, не едно, не пет, 55, да дојдеме да ги подариме на сите вас кои што ете во овие моменти ви треба малку повеќе внимание, бидејќи сте најумни, бидејќи сте најпослушни и бидејќи тоа го заслужувате. Од среќа срцето да ви пее, лицето да ви се смее, од душата љубов да блика, тоа да биде вашата секојдневна слика. Ова не го велам често. Во срцето мое има место за секое дете чесно. Голем поздрав до сите дечиња на светот, а најголем до милите мои ангелчиња во Кочани. Ве поздравувам јас, веселиот Дедо Мраз. Хо-хо-хо-хо. Новогодишната хумана акција за децата во Кочани, веселиот Дедо Мраз ја реализираше со поддршка од кавадарчанецот Борче Стаменов, кој на јавноста и е познат со својата хуманитарна активност „Донирај компјутер“. Поддршка дадоа и граѓани од градовите во државата, кои се одзваа на иницијативата. Во акцијата се вклучија и компанијата Дади Компани од Виница, како и Општина Кочани. И тоа, брат. Еве за тебе, за тебе. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.